22-ти конгрес на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Претседателот на партијата Зоран Заев на отварањето порача дека сега се отвора можност за обнова на општеството и дека со сета сила ќе се бори против поделбите кои што го ослабнале општеството. Затоа што ја добив поддршката од мнозинството граѓани на Македонија да бидам идниот премиер. А и за време на мојот четиригодишен мандат како претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, партијата доби огромна поддршка од граѓаните. За прв пат во политичката историја во Македонија и пошироко, граѓаните одлучија на избори да градат партнерство со една партија и повеќе партии, базирано на принципи, одговорност, демократија. Така победивме, заедно. И за тоа сме им должни на граѓаните. Затоа во мое и во ваше име, денес до граѓаните изразувам длабока и искрена благодарност. Не затоа што ги поддржаа СДСМ и коалицијата, туку затоа што храбро избраа демократски вредности наспроти режим. Од името на Социјалдемократскиот сојуз, благодарност до сите наши граѓани. Посочи дека имаме големи предизвици како држава и како граѓани и дека само неполитизирано општество води кон економски развој. Ќе работиме на создавање, а не на рушење. Тоа се нашите стратешки определби: демократија, отвореност, слобода, просперитет, еднакви можности. Наши партнери се Европската Унија и НАТО и наша цел е да ги обезбедиме евроатлантските перспективи, изјави Заев. По него во отворениот дел од конгресот се обратија претставници на сестринските европски партии. Во затворен дел ќе следи избор на претседател, заменик-претседател, членови на Централниот и на Надзорниот одбор. На конгресот присуствуваа и поранешниот претседател Бранко Црвенковски, гости од Европскиот парламент и гости од сестрински партии од соседните држави.